Сензибилноста на јавноста за судирот на интереси кај јавните функционери е оправдана, вели вице-премирот Кочо Андјушев. Новите законски решенија според него треба да направат јасна дистинкција каде има судир на интереси и корупција, а каде нема. Можеме да се случи да отидеме во една друга крајност, а тоа е да сите сериозни луѓе кои што нешто можат да придонесат во државата, повеќе никогаш не се одлучат да прифатат ни една функција, бидејќи секогаш ќе бидат изложени на таквиот ризик да непотребно некој пат бидат критикувани. Од бизнис секторот пак порача дека потребни се радикални решенија час поскоро. Оттаму велат дека новите законски решенија се задоволителни, но недоволни. Рамбо Амадеус го има разрешеното прашање. Го знаете тој пејачот. Тој вели, дигнете го стандардот од 400 на 500 евра и нема да имаш нити корупција, нити проблеми во тоа. Ние не можеме никого да наречеме криминалец, осуден човек. Не можеме затоа што он вели, јас сум албанец, затоа сум гонет, јас сум представник на политичка партија, затоа сум гонет. Кај на само неутралниот изгледа е гонет во ова држава, затоа што не може да каже и да се заштити за некој колективни права. За владата пак од суштинско значење во борбата против корупцијата е создавање на транспарентни и отчетни институции. Новиот закон за спречување корупција и судир на интереси во тој поглед е од големо значење, вели министерот Роберт Поповски. Со него се обезбедува Државната комисија да биде зајакната, позиционирана и екипирана да ги остварува своите надлежности во борбата против корупцијата без политички влијанија. Она на што особено укажуваше експертската јавност во инклузивниот процес на подготовка на законот. Предлог Законот за спречување на корупција и судир на интереси е во собранеска процедура. Законот се носи на препорака на ОПСЕ и ГРЕКО.